Андријана Јовеска од Прилеп е една од 76 семејства кои добија социјален стан, но не можат веќе неколку месеци да се вселат во него. Со солзи во очите, таа денеска излезе на протест пред така наречената социјална зграда во населбата Точила и обвини дека тие не можат да се вселат таму, бидејќи решенијата не ги потпишувала техничката министерка за труд и социјална политика Фросина Ременски. Самохрана мајка, под кирија со две малолетни деца. Чекате колку време на овие клучеви, колку време барате? Колку, како што кажа жената, значи од 2.2. Се надеваме, значи знаеме дека имаме шанса конечно да се вдомиме во наш сопствен дом. И сега дали таа госпоѓа знае како е приближно, дали знае како е некој животот и зависи од потпис на еден друг. Значи не е во ред. Значи помина комисијата, видоја како живееме, шо е сега проблемот? Значи зошто? И Менка Камчевска, самохрана мајка на две малолетни деца, вели дека повеќе не може да живее вака, затоа што не можела да ја плаќа ниту киријата каде што тие биле сместени. Самохрана мајка сум на две малолетни деца, живеам под кирија со постојана парична помош, се лечам и конкурирав за станов, ама чекаме, еве, поминаа 5 месеци, 6 колку поминаа, уште клучевиве не ни се дадени, а знаеме дека сме добитници, а зошто се одовлекува работава? Зошто не ги добиваме клучевите? 2500 плаќам кирија, со 8000 земам постојана парична помош. Не се излегува накрај, сметките ми останаа неплатени. Ќе ми дојдат извршители дома, а што ќе правам, со две деца сум. Од ваквата ситуација револтирани се и другите добитници на социјални станови. Нешто вика дека го кочила госпоѓата Ременски. А таа госпоѓа Ременски, дали таа знае во каква ситуација ние се наоѓаме? Или не ги разбира тие работи? Не сум ни јас вработен, ни сопругата ми е вработена. Земаме само 8360 денари, тоа за трето дете што е. Живееме кај баба ми, кај дедо ми, кај татко и мајка од сопругата, во една куќа, шура имам исто. Комисијата си помина. И сега никој не ги дава ни клучеви, ни решенија, ни знаеме кој кај е, ни за кај е. Од Министерството за труд ни одговорија дека членовите од Комисијата за доделување на становите предложени од Министерството за транспорт, самостојно, без учество на претставници на комисијата предложена од Труд и социјала, ја изготвиле конечната ранг листа за распределба на 76 станови во Прилеп, што било спротивно на одлуката за распределба на социјални станови. Тие побарале од Транспорт наитно да се надмине овој пропуст. Добитниците на социјални станови во Прилеп велат дека доколку не им се реши проблемот во најскоро време, тие ќе ги радикализирале протестите.